Почитувани претставници на партиите од коалицијата, почитувани новинари денеска присутни, почитувани граѓани, добре дојдовте на денешниот настан на кој ќе потпишеме договор за заеднички настап на изборите на 12 април, обединети заедно во коалиција Можеме, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Денеска присутните политички партии застануваат зад вредностите што водат напред кон економски раст и развој, напредок и интеграција во Европската Унија и НАТО. Ве поканувам сите претставници на политичките партии од коалицијата Можеме да го потпишеме овој договор за заеднички настап на изборите. Чест, но и обврска е да се биде дел од коалицијата која е најголема, најразнолика и мултиетничка и како таква е убедлив фаворит на изборите на 12 април. Ве молам службите да ги доставите договорите за да ги потпишеме. Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни претседатели на коалиционите партнери и членови на раководствата кои што сте денеска овде со нас. Денес ние, присутните политички партии, се обединивме во голема победничка коалиција Можеме. Горди сме што коалицијата Можеме е составена од претставници на сите етнички заедници: Македонци, Албанци, Роми, Срби, Турци, Власи, Бошњаци и Египќани, што поставува нов напредок, нов повисок стандард во политичкиот плурализам во нашата заедничка татковина. Ова е најголемата коалиција моментално, составена од различни партии, но сите обединети околу она што е важно за граѓаните и иднината на државата. Членство во НАТО и Европската Унија, поголем економски раст, поголеми плати и пензии, грижа за сите, правна и праведна држава со здрава и чиста животна средина. Ова се теми кои се важни за сите граѓани, без разлика на нивната етничка, верска или партиска припадност. И затоа сите во коалицијата Можеме сме насочени кон реализација на овие прашања. Ние можеме уште подобро и уште повеќе. Тоа го потврдивме и преку програмата која нуди реални, остварливи и квалитетни решенија за потребите на сите наши граѓани. Прв наш столб е економијата, каде низ посветен, одговорен и чесен пристап предвидуваме отварање на 100.000 нови работни места. Тоа во голема мера ќе придонесе невработеноста од сегашните 16,6% да се преполови и да падне под 8% до крајот на новиот мандат во 2024 година. Докажавме дека платите во сите сектори може да растат постојано, но ќе покажеме дека можат да растат и повеќе и побрзо. 300 евра минимална и 600 евра просечна плата до крајот на мандатот е нашата понуда пред граѓаните на овие избори. Покрај платите ќе растат и пензиите, и тоа вкупно 21% до 2024 година, а минималната пензија ќе порасне од сегашните 8000 денари на 10.700 денари. Сето ова е остварливо и реално, затоа што и досега покажавме дека платите и пензиите може да растат, а невработеноста да опаѓа. Покрај успесите на економски, остваривме значајни резултати и на меѓународен план. Влеговме во НАТО, Можеме и во Европската Унија. Тоа е еден од столбовите на кои ја темелиме нашата понуда. Со членството во НАТО, уште од оваа година имаме пристап до пазар вреден 4 милиарди евра годишно само по основ на НАТО. А со отварањето на преговорите со Унијата, на располагање ќе ни бидат достапни 2 милиарди евра средства од европските фондови. Тоа се европски пари со кои ќе обезбедиме европски стандард тука, во нашата татковина. Наскоро започнуваме преговори со Европската Унија. Ја европеизираме Северна Македонија и го трансформираме општеството уште подобро. Се обврзуваме до крајот на мандатот, до 2024 година, да ги отвориме 80% од поглавијата за интеграција во Европската Унија. И тоа ќе го сториме затоа што можеме, затоа што умееме. Ова се, почитувани, клучните столбови зад кои застана различни политички партии, зад кои застана сите етнички заедници во коалицијата Можеме и кои носат уште побрз и посилен напредок за сите. Сите политички субјекти од оваа најголема предизборна коалиција, на било кои предвремени или редовни парламентарни избори, препознава важност државата да продолжи по вистинскиот пат и тоа ќе се случи. Нема враќање назад. Уште побрзо, уште посилно продолжуваме напред. Со ваква понуда и програма, надополнета со квалитетни персонални решенија, секому му е јасно дека сме победници на 12 април. По победата, секако продолжуваме на вистинскиот пат, затоа што можеме уште повеќе, можеме уште подобро. Ви благодарам.